почитувани новинари и почитувани граѓани. Талат Џафери со своето поведение е опасност за националната безбедност. Постојат сомнежи дека се среќавал со луѓе кои се потенцијален ризик за нашите стратешки партнери. Талат Џафери, но и власта на СДСМ и ДУИ се должни на македонската јавност да ја објаснат под еден зошто криеше дека при средбата со делегација имало безбедносно интересни лица и кога планираше да ја запознае јавноста со овој факт. Под два, што договарал со делегацијата во која бил и поранешниот пратеник на Думата Абдул Вајед Нијазов, во случајов представник на чеченската делегација. Под три, дали пред средбата со безбедносно интересни лица е направена проценка од страна на надлежните безбедносни служби и доколку е направена, зошто е дозволена таква средба. Под 4. Дали Талат Џафери после средбата ги известил надлежните безбедносни служби за текот и содржината на разговорите. Под 5. Од кого потекнала, односно кој ја дал идејата за изградба на споменик во Тетово на Ахмад Кадиров, односно на таткото на Рамзан Кадиров, лидерот на чеченците кој се бори во Украина. Патем, и СДСМ треба да престанат да молчат и да се произнесат за овој скандал за средбата на Џафери. СДСМ треба да одговорат дали имало и нивни представници во делегацијата предводена од Талат Џафери, која ги примил овие лица во собранието. Дали Ковачевски, како член на владата, во тој период знаел за ваквите посети и дали и тој се среќавал со нив. Јавноста треба да го знае мислењето на Ковачевски за ова поведение на Џафери и неговите средби. Талат Џафери во многу наврати се докажа како недостоен за извршување на функцијата председател на Собранието на Република Македонија и досега требаше да си поднесе оставка. Џафери мора да каже дали средбата е иницирана од него или некој му ги наметнал луѓето. И во двата случаи треба да има одговорност за институциите кои истата ја допуштиле. Власта должи одговори. Благодарам на вниманието.